Видите, техничка влада сега овако дефинирана е ствар на меѓупартиски политички договор од Пржино кој што произлегло, токму за таа потреба да се обезбеди редовност. Законот, односно изборниот законик, ги дава сите принадлежности и овластувања на Државната изборна комисија по однос на процесот на спроведување на процесот изборен. Подготовка на учесниците, подготовка на извршителите, од избирачкото место па до највисокиот изборен орган, нивна е надлежноста, организациона, значи, административна, законска обврска да спроведат. Од мене, впрочем, како што и претходно, кај што сум бил, од мене, од таа влада што ќе ја водам, од тие луѓе што ќе бидат во таа влада, ќе ја имаат поддршката за секоја потреба што ќе искажат потреба од нивна поддршка. Секако, тука се судските органи, кои што во соодветни ситуации не би посакувал никому тоа да му се случи, да се судира со законот и да има работа, оти очигледно искуствено се знае, значи, како завршиле сите тие што учествува во нередите, нерегуларност, нереди, тоа е прекршување на тоа и очигледно е, нема потреба никој да го разбере тоа како закана. А по однос на односот и довербата, ја мислим дека доволно време сме работеле со опозицијата, сега како опозиција, во некое време како мнозинство, и мислам дека доволно се познаваме меѓу себе, без оглед на оние јавни реплики во смисла на дневна политика, тоа е разбирливо во политиката.